За неполна година работа на новиот менеджмент во детската градинка Стиво, условите за престој на децата од предшколска возраст битно се подобрени. Впрочем, листата на активности во таа насока ги елаборира директорот Билјана Трајческа. Правивме замена на пот и боедисување на јаслите во објектот Стиво, откако го саниравме дефектот кој што постоеше повеќе време. Потоа направивме боедисување и уредување на ходниците во објектот Стиво. Направивме замена на подни облоги, односно теписи, во 6 занимални во сите наши објекти. Ги обновивме завесите на објектот во населбата Баби, тоа е нашиот објект со наслов Бамби. Направивме замена на столчиња и масички во 2 занимални во објектот Астиво. Направивме бојадисување на јаслените делови во објектите Сончогледи, Цветови и Бамби. Исто така, изработивме монтажни креветчиња заедно со шкафчиња, кои што ги поставивме во објектот Сончогледи. Активностите со добивањето на почистувачите на воздух не завршуваат. Напротив, агендата со список од интервенции за подобрување на условите за престој во градинката е мощно обемен. Во план сме да направиме замена на дотраените прозори и врати во објектот Астиво, замена на оградата во објектот во 8 ноември, тоа е објектот Цветови, подобрување на пристапот во објектот Бамби, како и избогатување на занималните со игровен и дидактички материјал. Во градинката Астиво се згрижени 845 дечиња со различна возраст и е една од најголемите предшколски институции во општината.